Историска посета на папата Франциск на Скопје е заедничка оценка на светските медиуми кои денеска ја следеа неговата посета на земјава. Папата Франциск со посетата на Република Северна Македонија и на Бугарија сака да го сврти вниманието на проблемите со кои се соочуваат сиромашните и бегалците, објави BBC. Сите активности од посетата на папата Франциск на земјава во живо, како и со текст и фотографии, ги пренесуваше Ватикан Ньюс, официјалната медија мрежа на Светата столица. Грчката новинска агенција НМПА јавува дека посетата на папата Франциск е во време кога Северна Македонија се движи по патот на европската интеграција. Пораката е важна, бидејќи мултиетничкиот и мултирелигискиот карактер на земјата може да биде модел за другите места во регионот. Доаѓа по преспанскиот договор и по решавањето на проблемот со Грција и Северна Македонија. И тука има порака. Оваа слика од Скопје ја виде целиот свет и сите ке слушна за Скопје, објавува Reuters Балкан. Посетата на папата Франциск е многу важна за Северна Македонија, бидејќи може да се каже дека е втор човек во светот по значење, по Трамп, и во таа смисла е историска. Папата Франциск повика на мир и соживот, папата се поклони и се помоли пред бистата на мајка Тереза, папата служеше миса на плоштадот во Скопје. Со вакви наслови одеа и дел од српските медиуми. И хрватските медиуми пренесуваат за посетата на папата. Вашата земја е преубав мозаик, Северна Македонија може да биде пример за многумина. Се насловите на хрватските медиуми кои го цитираат папата Франциск.